Верувам дека убаво ве освеживме, исто така во продолжение ќе имаме убав разговор кој што ќе го споделиме со вас. Моја денешна гостинка е доктор Билјана Лалчевска-Серафимовска, која што е директор на Детскиот културен центар Карпош. Добро утро. Добро утро, ви благодарам на поканата. Така, имаме убав повод да споделиме. Всушност, утре се случува убав новогодишен концерт, како едно заокружување на сето она кое што, да речеме, во оваа 2025 година го сработевте. Зашто става на збор? Така, значи секоја година традиционално ние како институција која што се занимава со организирање на слободното време на децата, правиме заокружување на целата година и на изминатиот период што се работело во Детскиот културен центар Карпош, бидејќи функционираме на база на секции кои што ги креираме и формираме за потребите на децата на градот Скопје. Утре ќе се случи заокружување на секцијата за изучување на класична гитара и секцијата за изучување на кларинет. Едно несекојдневно патување на преку музика на дечињата кои што изминатиот период беа активни и навистина создадоа една убава музичка приказна. Така, концертот ќе биде во Детскиот културен центар. Слобод е слободен? Мислам, влезот е слободен, така? Така, влезот. Така да ќе може да дојдат посетители, сите кои што се заинтересирани да го погледнат овој концерт. Колку има интерес за кларинетот денеска да се свири, сепак е специфичен инструмент, да речеме за гитарата, можеби е посекојдневно и некако е полесно, да речеме, се одлучува за него, а кларинетот верувам дека можеби малку поретко или пат не е така. Па, искуството наше покажува дека и гитарата, како жичен инструмент кој што се изучува од 8-9 годишна возраст, ние можеме слободно да се пофалиме дека имаме навистина многу талентирани деца кои што се на помала возраст и го изучуваат овој инструмент, а за кларинетот таа секција ни е, да кажам, помлада, за разлика од класичната гитара, секцијата за изучување на класична гитара. Еве веќе трета година поред се трудиме да им овозможиме на сите оние љубители на кларинетот да можат првите чекори да ги започнат токму во Детскиот културен центар Карпош и на огромно задоволство имаме интерес. Меѓу кларинетистите обично мажите, односно машкиот род повеќе го изучува овој инструмент. На наше големо задоволство имаме и едно девојче кое што пројави желба и успешно се зачлени и го изучува овој инструмент, кларинет. Така, она кое што навистина го правите преку целата година, имате најразлични проекти, како што кажате, да ги вклучувате децата во нивните слободни активности, во најразлични секции, но исто така правите и надпревари помеѓу училиштата. Верувам дека сте горди и на тој проект, како квискотека, која што, меѓу средните училишта се случува. Така, значи имаме најразлична програма, која што едниот дел од програмата морам да истакнам дека е поддржана финансиски од градот Скопје, кој секогаш и секторот за јавни дејности, оделението за култура, кои секогаш ја препознаваат нашата идеја, не поддржуваат во нашите идеи за да можеме да ги реализираме на високо професионално ниво. Она што се случува точно така, имаме најразлични надпревари, не само во ученичката квизотека, каде што децата, младите го покажуваат своето знаење, вештини, тука има и многу дружење, и многу смеа, и многу радост, па понекогаш и понекоја солза за изгубеното прво место. Имаме и надпревари по народни инструменти. Тоа е еден интересен наслов носи тој надпревар, инструментите на моите предци, каде што децата имаат можност и шанса да се надпреваруваат во
различни категории, со различни инструменти, како што се тапанот, гајдата, кавалот, па и кларинетот и хармониката, тука ќе ја споменам, така што навистина е пријатно чувството кога на едно место ќе видите толку многу деца кои што имаат надпреварувачки дух. Така, и волја сепак да ги изучуваат овие наши традиционални инструменти. Доколку еве некој немал прилика да слушне досега дека постојат вакви секции, дали постојат рокови на упис или без разлика во текот на годината и надвор од оние денови кога се уписите може некој да дојде и да стане член од Детскиот културен центар Карпош? Секако, нашите порти на Храмот на културата, Детскиот културен центар Карпош се секогаш отворени за секое дете и за сечија возраст. Во тек се завршетоците на ова календарска година. Нам ќе ни треба малку одмор да се собереме, да ги сумираме впечатоците од оваа календарска година и со нови сили да ги отвориме портите во јануари, после нашите празници. За секое дете, согласно својот интерес, потребата, може слободно да дојде во Детскиот културен центар Карпош, може да ја посети нашата веб страница, Facebook страница, Instagram. Ние сме присутни на секаде, значи и по социјалните медиуми, и вака еве гостувања каде што можеме да ги промовираме нашите активности, така што на 25 декември ќе го заокружиме овој циклус за оваа календарска година со еден јавен час, каде што децата ќе покажат што токму подготвиле и како се подготвиле изминатите 4 месеци. Од јануари ги очекуваме сите дечиња кои што имаат интерес своето слободно време да го минат во овој храм на културата кој што е прво архитектонски многу препознатлив. А кога ќе влезат внатре во центарот, навистина само треба да ја почувствуваат она магија која што ние како вработени во Детскиот културен центар Карпош ја шириме и им ја пренесуваме на децата со љубов. Така е. Кои се останати секции кои што ги имате во Детскиот културен центар? Како помасовни секции би ја издвоила фолклорната секција, иако нели децата на возраст која што доаѓаат кај нас можеби помалку се срамат да го изучуваат фолклорот, но еве можам со гордост да кажам дека ние имаме околу 40 дечиња во детскиот ансамбл кои што изучуваат фолклор. Понатаму можам да ја споменам и балетската секција, каде што дечиња од 3 годинки почнуваат со своите први балетски чекори. И таа е традиционално веќе долго време ја ги имате во Карпош. Веќе, да кажам, повеќе од 75 години се овие секции од самото формирање на тогашниот пионерски дом Карпош, сега Детски културен центар Карпош. Понатаму можам да споменам секциите, ликовното студио функционира, да кажеме драмско студио, шахот, пинг-понгот, исто така се тие едни традиционални секции кои што ги негуваме со гордост и со радост повеќе од 7 децении. Така е. Господја Лалчевска, секако ви благодариме што еве денеска дојдовте во Здраво Македонијата, ги споделиме сите овие убави информации, ви посакуваме убави концерти, што поголема посетеност и секако што повеќе нови дечиња да ви дојдат на уписите, а ние со задоволство ќе ги споделуваме сите оние новости кои што ги имате. Ви благодарам. И да се гледаме за убави работи во новата година.